Градоначалникот на општина Кочани Никол Чоилиев потпиша решенија со кои именува двајца нови директори на детската градинка Павлина Велјанова и на основното училиште Малина Попиванова. Во повеќе разговори со вработените, со цел да се изнајде најсоодветно решение и да се испочитува законската процедура, Едита Миткова, како единствен вработен што ги исполнува условите, е именувана за вршител на должност директор на детската градинка Павлина Велјанова. На оваа раководна позиција Миткова доаѓа по оставката на директорката Лидија Серафимова, а ќе ја извршува најмногу 6 месеци, период по кој ќе биде распишан конкурс за избор на директор, а на кој ќе може да се пријави секој заинтересиран кандидат што ги исполнува условите. Илиев оценува дека е особено важно да се изврши правилен избор на директор на кочанската градинка, затоа што во наредниот период ќе се реализира изградба на нов објект, пилот проект на градинка по европски стандарди. По истекот на рокот за вршител на должност директор во основното училиште Малина Попиванова, училишниот одбор за директор го избра Благој Петров. Одлуката на одборот да биде избран единствениот пријавен кандидат на конкурсот ја прифати градоначалникот Никол Чоилиев, по добиената согласност од Министерството за финансии и Министерството за образование. Петров ќе биде директор наредните 4 години со обврска да обнови дел од потребната документација, чија важност истекува до крајот на август. Со решение на министерката за труд и социјална политика, Мила Царовска, нов директор е именуван и на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи, а назначен е Кире Ковачев, кој доаѓа на местото на досегашната в.д. директорка Соња Андонова. Ковачев е дипломиран економист со повеќегодишно работно искуство во приватниот сектор.